Палешка. Си беше еднаш една женичка која толку многу сакаше да има ќерка, што отиде кај една вештарка да побара помош, а оттаму се врати со едно мало зрнце јачмен. Но тоа не беше обично зрно јачмен. Всушност, веднаш штом го посади во цреп, однегнул изникна големо убаво лале со жолти и црвени венечни ливчиња. Женичката го бакна цветот, кој се уште беше затворен, и тогаш тој се отвори. А во него имаше едно прекрасно мало девојче со розово бела кожа, облечено во венечни ливчиња. Воодушевена, женичката извика: "Ќерката моја е колку палецов малечка. Таа се роди од цвет, па ќе се вика Палешка. И ќе ја сакам најмногу на целиот свет." Таа подготви мало кревече според големината на девојчето. Исчистена и измазната лушпа од орев, со венечни ливчиња од љубичица како душек и венечно ливче од роза како кевер. Таа вечер, додека Палешка мирно спиеше, низ скршениот прозорец влезе една крастава жаба. Кога ја виде, извика воодушевено: "Ох, таа е толку убава малечка и мила. За синот мој совршена невеста би била." Таа ја зеде ораовата лушпа во која спиеше Палешка, ја изнесе од собата и ја стави на еден воден лилјан, а потоа ја пушти низ потокот. Кога се разбуди и виде дека насекаде околу неа има вода, Палешка многу се исплаши. А кога ја виде мајката на крастава жаба како доаѓа со низиниот син, таа беше преплашена. "Радувај се, ова ќе биде сопругот твој мил. Треба да ти е мило, да не ти биде жал. Ке живеете во куќата како од кал," рече мајката на краставата жаба и се замина заедно со низиниот грд син. Палешка заплака неутешно, па неколку риби се сожалија и го турнаа водениот лилјан додека тој не заплови надолу низ потокот. Летајќи високо, еден мајски бумбар ја здогледа Палешка како плови во потокот и веднаш се заљуби во неа. Тој летна право надолу, ја зграбчи Палешка и ја одведе во неговата малечка куќичка на врвот на еден тап. Меѓутоа, другите мајски бумбари не престануваа да ја критикуваат поради низиниот изглед, особено зашто таа немаше антени на главата. Па така, мајскиот бумбар ја пушти да си оди, а Палешка го мина летото среќна и слободна, јадејќи нектар и спиејќи во цветот. Но по некое време дојде и зимата, и цвеќињата исчезнаа. Гладна и тресејќи се од студ, Палешка талкаше низ пустите полиња, се додека еден ден не стигна до куќата на една полска глувчица. Глувчицата со задоволство ја прими Палешка, а за возврат таа требаше да ја помага во домашните работи. Глувчицата настојуваше на секој начин да го убеди девојчето да се омажи за нејзиниот сосед, еден богат крт. Палешка најчесто го избегнуваше кртот, но еден ден, кога го слушна како зборува за една ластовичка која полумртва лежи пред неговото дувло, таа стана љубопитна и реши да го посети заедно со полската глувчица. Кога ја виде кутрата птица, Палешка многу се натажи, но кога дојде поблиску, виде дека таа не е мртва, туку дека само спие. Таа ноќ, девојчето брзаше да исплете кеба од сено со кое ластовичката ќе може да се стопли, и секоја вечер се грижеше за неа и ја хранеше. Дојде пролет и ластовичката се разбуди силна и здрава од зимскиот сон. Пред да одлета, таа и рече на Палешка: "Ти благодарам многу, ти благодарам сесрдно, ти благодарам, што сега не патам. Се надевам еден ден дека ќе можам на твојата добрина со добро да ја вратам." Дента кога Палешка требаше да се омажи за кртот, таа ја облече нејзината венчаница и излезе надвор да поужива во прекрасното небо за последен пат. Токму тогаш, ластовичката прелета ниско за да ја поздрави и се понуди да ја одведе во топлите краишта. Без да се колеба ни миг, Палешка скокна и заедно прелетаа зелени предели и сини мориња. Припиено до топлите пертови на птицата, девојчето чувствуваше како воздухот станува потопол и посладок. Тие стигнаа до еден дрвен бел мермерен дворец кој блескаше на сонцето, опкрушен со миризливи цвеќиња.
Ластовичката ја стави Палешка во еден цвет, низиниот нов дом, но очигледно тој веќе беше зафатен, зашто во него живееше еден чуден мал човек, облечен во бело, малечок колку Палешка, со светла продирна коса, две крилја од вилино коњче, на неговиот грб малечка златна круна. Тој се представи како крал на цветните самовили. Кралот и Палешка се заљубија еден во друг на прв поглед, а нивната свадба, исполнета со песната на ластовицата, беше одржана на една бела рада. Новата кралица на цветните самовили доби многу подароци, меѓу кои имаше и пар нежни крилја, со кои таа од тој ден па натаму можеше да лета со нејзиниот сопруг од цвет на цвет.